Гостивар по една деценија се врати во првата македонска фудбалска лига, а еден од најзаслужените фудбалери за овој успех на Гостивар дефинитивно е Антонио Калановски, кој со своите 25 гола на 23 одиграни натпревари го однесе Гостивар во елитата. Калановски е втор стрелец во втората лига, ведна зад Бехар Фето од Воска Спорт. 29 годишниот фудбалер нема договор со Гостивар, односно истиот истиче и сега тој е слободен. Доколку најавите за заменување се потврдат, тогаш Калановски многу лесно ќе најде клуб, бидејќи интересот за него е голем. Охргенецот во својата кариера покри за Гостивар има настапувано и за Шкупи, Силекс, Беласица, Тетекс, Победа, Струга, Тримлум, Борец, Младов Царев двор, Евромилк, Металург, Напредок, Локомотива и Охрид. По 7 години радовишанецот Диме Димов ќе си замени од Академија Пандев и кариерата ќе ја продолжи во нов клуб. 28 годишникот во својата кариера, покрај за Струмичкиот прволигаш, има настапувано и за Металург, Тиверија, Плачковица, Кожув, Гостивар и Хоризонт Турново.